Здраво на сите и добро дојдовте во моето ново видео. Во ова видео ќе ви покажам нешто што, значи, е феноменално, бујна фантазија на овие луѓе кои што ќе ви ги прикажам во ова видео. Ова видео кое што го имам сега моментално пронајдено на YouTube трае 2 минути, а бидејќи ние и ќе паузираме, ќе коментираме за тие глупости што они ги прават, ќе биде малку подолго, околу 6 до 7 минути. Е сега, дали сте слушнале за бесконтактно нокаутирање? Не сте слушнале? Ниту ја не сум слушнал. А овдека има некоја академија, Chi Power No Touch. Па да погледнеме што и како, а пред да погледнеме, оставете лајк, субскрајбнете се на каналот, вклучете го ѕвончето покрај субскрајб дугмето и донирајте. После тие работи, значи, да ви објаснам дека го направив OBS-от, односно програмата за снимање, која што имам снимато на мојот компјутер, односно лаптоп, направив да можам да не го симнувам видеото од YouTube, за да го гледам од обична програма. Го направив спецификациите да едноставно да има она smooth FPS, да не паѓаат, да не кочи видеото. И да, некако го направив, така да сега понатаму нема потреба да ги симнам видеата, туку можам да ги погледнам директно од YouTube. Е па, ете одговор на тие коментари кои што пишаат го симнале, о, сори, го симнал видеото, вака, така, онака, значи ја го симнав видеото, поради тоа што ми кочеше додека снимаше. Мене не ми кочи, меѓутоа кога програмата снима, на програмата ти кочи, ме разбираш? Да погледнеме. Овој пат без слушалки, затоа што нема никаков говор, нема никакво потреба од слушалки. И ајде да почнеме, ќе 2 минути зборам и уште 2 минути ова, 4, така. И после уште крајот, уште 2 минути, 6. Почнуваме. Не. Bullshito Academy present you. Парчето од чи. Семинар Грандмастер Си Ли Ван Ка. Може би така се чита сега, не знам, извинете. Другарче. What the fuck? Leave your Xbox at home and come to learn the real thing. Вау. Значи, оставете ги сите тие Xbox-а во вашиот дом и дојдете да научите вистинско нешто. Вистинската работа е. А што е вистинската работа? Бесконтактно нокаутирање. Chi Power No Touch. Каме, каме, бам! Готово, дечкото му бапна анестезија со несвести. Значи, колку и да имаш моќен ум и контрола врз твоето тело, скоро па невозможно е да го изведеш се ова што го изведе женичкава со се кревет тешка 50 килограми. Разбираш? Destroy resisting enemies without any effort. Do you understand, man or girl? Риба, ама не фиш. Разбираш? How it's possible? иде да го нападне, од дистанца направена 5 метра, застанува и готово, бам, пап, уште една анестезија. Не знам што да кажам. Можам само да направам лајк, сабскрајб, донација. Многу полесно ќе поминете така, отколку да трпите овие, да трпите ова видео што ви го презентирам вам. Чај да зачистам, спрдев си. Гледате ли колку смешно изгледа и глупо? Значи, во светот никаде не постои. Можеби постои некоја таква енергија, ама вака како што е презентирано, не. И плюс тоа во јавност, значи, тој што има нешто такво, надприродна моќ, не би го искажал тоа во јавност, ме разбирате што сакам да ви кажам. Никој не е толку будала. Ама ова ти е некоја нивна филозофија и некој нивно предавање таму, не знам. Тоа е, бе, што сакате, бе. И плюс, како што гледате, овие имаат 50 години, старци. In fact, you do not even have to stand. What's your problem, bro? Не знам што да кажам, ама пак ќе речам дека многу зборувам. На видеото сум до 40-та секунда, а тука веќе снимам 7 минути. Дали сум јас реален? Пишете во коментари. Да или не. Лајк за да, значи тие две комбинации, коментар да, дали сум реален, и плюс лајк, а ако не сум реален, дислајк и коментар не. Ова знаеш што е? Како некој ти дојде сега со бейзбол палка или пендрак некој, или оној вака што го спуштаат, Хитлерка или како да ја викаат, пошто јас не се занимавам со такви работи, да ти дојде вака да ти фрсне одозгоре и само одеднашка да прекине на пола пат и да падне доле на земја. А како? Па твојата чи енергија без допир прави бесконтактен нокаут. Оу, види, не се билдам, ама се билдам со самата тежина моја. Знаете што? Ќе потерам. А зашто ќе потерам? Затоа што не можам ни да смислам да ги гледам овие тука. Ама јас ги гледам за вас, ме разбирате? Да ви најдам нешто интересно. А ово видео нема некое пцуење. Да не биде лош узор деци, разбираш? Да не оставам лош впечаток. Како што гледаме тука, се наредени преку 10 луѓе, колона. И сега ќе видиме овој, неговата чи енергија без допир. Што ќе направи? Уствари, да ви кажам, да тоа чи енергија стварно постои, ама бесконтактно не може да се искористи. Океј? И као, аплауз му давате. Па дали сте вие реални, бе? Значи, врска немате од боречки вештини. Замавна и готово. Паднаа сите. Дај да потераме. Што си бе ти, бе, Рамбо? Бам! Сите ги фрлам. Али, вие немојте да бидете како овој старец овдека, брадата ја пушта скоро до цицки, догради, простете на речникот, и се занесува. А за да не се занесувате и вие како него, оставете лајк, субскрајбнете се на каналот. Пред да продолжиме со ова понатака, ми остана уште минута и пол. И бапнете една донација, знаете, за малку да купам некое протеинче, иако не користам. Знаете, онака. Индиректно ќе си ги внесувам. Поглед убија, бурез. Значи, тој доаѓа само пре. И овој мртов. Феноменално. Интелектуално. Глупо. Извини, брат, не значи дека си дебел и дека си паметен во исто време. Во исто време, се разбираме? Како прво, невозможно е такво нешто, бесконтактен нокаут. Немогуче. Сега јас како да ударам некој со лак, ама не го допрам, и он да падне во кома, во нокаут. Немогуче. Мораш да го удриш со овој дел, и го мрднеш, ова ќе му го скинеш. А за не му го скинеш, само ќе му го пикнеш вака, бум, у него. Да биде директ. Да има контакт. Ако нема контакт, нема нокаут. Уствари може, ти фрлам песок, жешка вода, ќе се фатиш за очи, ќе паднеш. Ама пак има контакт со вода. Погледни. Пет души ми се фрлаат, јас само правам, ој! И тие прават, оу, паѓаме надолу. Види. Што знае бака прасе за мускулија? Ништо. Ама, не го допираме бака прасе, затоа што е во длабоки проблеми. Поддршка до човекот, и кога ќе дојде на, мислам, кога ќе излезе од тие проблеми, почнуваме некоја драмица, некое зборување таму, лево десно. И да продолжиме со остатокот од ова видео. Ми се наполни телефонот со меморија, ми прекина на сред и така да се враќаме на ова да продолжиме каде што застанавме. Уствари, тоа било тоа, последниот дел од ова видео. Вас, доколку ви се допадна ова видео, пукнете го тој лајк, значи да распука. Субскрајбнете се на каналот, нека растат цифрите. Сега сме на 1855, идеме до 2000, на 2000 ќе го направам, значи, тој специјал каде што ќе биде како синематик видео, па на почетокот, знаете она како филмовите, за вежбањето сега. Ова е тема за вежбање за 2000. Како имам понатака, ќе има и некој што, каде што ќе се клупирам. И почнувајќи послабо, нели, се трудиш, не можеш, паѓаш, ова, она. Синематик, мотивациско видео. Значи, се надевам дека ќе биде топ. Бомбонче, а вие до тогаш распукајте и донации, и коментари, и лајкови. Чао.